Мерките за вработување, стимулација за бизнис заедницата за нови работни места, програмата за самовработување, поддршка на растот на микро и мали претпријатија за создавање на нови работни места, програма за условен паричен надоместок за субвенционирано вработување на лица во социјален ризик. Ова се само дел од мерките на Министерството за труд и социјална политика, кој токму овој факт ја докажува заложбата за директна и сестрена поддршка и мотивирање на приватните компании да продолжат да растат и да се развиваат во македонската економија. Бизнис заедницата веќе ги поздрави новите мерки за вработување, со цел поголеми поволности за компаниите и невработените лица за ослободување од плаќање придонеси. Во Струмичката бизнис заедница веќе се доста запознаени со сите програми што се нудат од актуелната влада и преку Агенцијата за вработување и преку Фондот за иновации и технолошки развој. Значи, има огромен интерес за сите видови на помош. Така да мислам дека краткорочно веќе ќе има директен ефект од тие, а долгорочно мислам дека тоа е правиот чекор за да се дигне малце повеќе економијата, технолошкиот развој, процесот, ова да се забрзе нашиот технолошки застој, затоа што ние заостануваме кон нашата конкуренција технолошки. Мислам дека со некои мерки нови сега што ги најавува, а и идни што се веќе во најава, мислам дека пополека економијата ќе зима залет. Милановиќ заклучува дека бизнис заедницата е клучен фактор во успехот на сите политики на вработување и дека на државата ѝ треба задоволна бизнис заедница која има непроценлива улога на полето на вработувањето и генерално во економијата.